Кривична пријава за работи Петруш Данилов, актуелниот претседател на Здружението на виничките пензионери, информираат од Огранокот Лески за Телевизија Стар. Со милион денари годишно, на име на членарина, управувал сам. Уште за 2020 година завршната сметка не е усвоена, бидејќи претседателот на 16.6. седницата на извршен одбор ја прекина. Претседателот работи самоволно, сам патува, сам троши пари. Месечно во нашето здружение од чланарините на пензионерите влегуваат околу 86.000 денари. Кочетари веќе преземавме, поднесов кривична пријава до јавното обвинителство во Кочани. Повиканиот за одговорност Данилов категорично демантира дека на своја рака и без соодветни одлуки менаџира со пензионерските пари. Ги демантирам сите наводи на госпоѓата Ангелевска. Секоја моја одлука во врска со парите на здружението е во координација со извршниот одбор и надлежните тела на здружението. Повеќе информации за работата на здружението ќе дадам по седницата на извршниот одбор, закажан за идната среда. Изјави за Телевизија Стар прозваниот Петруш Данилов. Виничкото здружение на пензионери брои 3100 членови и важи како едно од поактивните во регионот.